Марија Среброва, кандидатка за градоначалничка на општина Центар, е родена и порасната во срцето на Скопје, центарското Дебермаало. Дипломиран професор и преведувач по француски и англиски јазик при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и магистрант на туризам и менеджмент. Има речиси 2 децении работно искуство во приватниот сектор, каде што стекнала значајни знаења и вештини во менеджментот, организацијата и работата со луѓе. Изминатите 4 години била активна и како советничка во Советот на општина Центар, каде што е координатор на советничката група на Левица и председател на Комисијата за култура. Заедно со партиските другари докажале дека вистински се борат за интересите на жителите. Поднеле бројни иницијативи и реализирале значајни проекти, меѓу кои и капиталниот проект за формирање општинско претпријатие за фотоволтаици со цел намалување на сметките за електрична енергија во сите јавни објекти. Ја добивте довербата од партијата. Зошто мислите дека ја заслужувате и од граѓаните? Бидејќи изминативе 4 години бев советник во општината Центар и ја предводев советничката група на Левица, која што броеше само 3 советници, меѓутоа и само со 3 советници, ние успеавме во општината и во советот да реализираме бројни иницијативи, кои што и не се малце, преку 20-30 слободно можам да кажам, дел се веќе реализирани, дел се во фаза на реализација. Еден од тие примери е, можам да го посочам, муралот на Горан Стефановски, кој што е наша иницијатива да се отдаде почит на нашата центарска легенда. И сметам дека луѓето веќе ја препознаваат разликата помеѓу зборовите и делата, а ние и како на дела сме покажале дека можеме. И доколку ја добиеме довербата од граѓаните, сигурна сум дека можеме уште повеќе и уште подобро реално. Каква ќе биде вашата кампања? Кампањата ќе биде транспарентна, честна и ќе се работи за интересот на граѓаните. Значи, не планираме да трошиме милионски суми на маркетинг, на билборди, на подкупи, манипулации, бидејќи тоа секако не е стилот на Левица. Меѓутоа ќе се насочиме кон средби очи во очи, што се вели со самите жители, како што и досега сме го правеле тоа, без разлика дали било кампања или не, да ги чуеме проблемите, желбите на граѓаните, да им објасниме како може тоа да се реши, кои се ингеренциите, можностите на општината, да им ја представиме нашата кампања и секако да им посочиме дека и повторно да нагласиме дека Левица секогаш ќе биде на страна на граѓаните и на жителите, а не на бизнес интересите и олигарсите. Која е првата работа што ќе ја направите откако ќе бидете избрана за градоначалничка на општина Центар? Ќе направам детална ревизија на сите сомнителни договори и урбанистички решенија кои што не изгледа дека се баш по пропис направени. Потоа ќе се насочиме кон поттик на младите, формирање на младински совети, нивна поддршка и секако, иако Центар е моментално релативно чиста општина, подобрување на хигиената, бидејќи самите сме свесни што се случува во градот Скопје и на секој можен начин да ја издигнеме хигиената и чистотата на повисоко ниво. На што се однесува вашата најголема забелешка на работата на досегашниот градоначалник? Реално, мојата најголема забелешка е тоа што тој повеќе се стремеше кон тоа да се вклопи во системот, отколку да им служи на граѓаните и решавањето на нивните проблеми. Тоа што правеше повеќе калкулации, соработка со бизнис елитата и не си ја следеше доволно својата програма и своите ветувања, на чија сметка доби гласови и го усвои својот мандат. Кои конкретни мерки ќе ги преземете за младите во општината со цел на нивно задржување?
Ние во Македонија многу често од политичарите ја слушаме таа фраза: младите се иднината, младите можат повеќе, вложуваме во младите, меѓутоа за жал делата покажуваат нешто друго, дека младите се споменуваат само за време на кампањите или кога треба некој интерес да се реализира, па се искористуваат младите луѓе во тој контекст. Делата се многу малку и затоа сметам дека најпрво треба да се почне со поттик на младите. Треба во самата општина да се формира конечно тој младински совет кој што ќе биде како нишка на советот со советниците, кои што ќе предлагаат решенија, ќе предлагаат идеи за младината да може да се само реализира, да има поттик да остане тука. Потоа планираме, еве сега ќе откриам и дел од програмата. Значи планираме да формираме посебен младински фонд во општината кој што ќе служи за поттик на млади предприемачи, уметници, спортисти. Фонд кој што ќе им даде ветер во грбот да почувствуваат дека се корисни за општината, дека можат да придонесат и секако дека има за што да останат тука, затоа што центар како општина има капацитет да го направи тоа и сметам дека е нужно да се конечно младите да се почувствуваат како дел од општината, корисни за општината, а не само ќе кажам пензионерите. Обично сите граѓани се жалат од нехигиената во внатрешните делови на општината, кои што се пак под ингеренција на општината. Дали имате конкретен план и мерки центар да стане чиста и здрава животна средина за своите граѓани? Тоа што се случува во главниот град на Македонија, пред се морам да нагласам дека е срамота и е нешто невидено до сега. За жал нема да навлегувам кој е крив и во однос на градот Скопје. Меѓутоа конкретно за општина Центар има свој подсектор во претпријатието ПОЦ, кој што се занимава со комунални дејности и е одговорно за хигиената во самата општина. Она што ние да планираме да го направиме да се воведе онлайн систем каде што граѓаните ќе можат 24 часа во било кое време да пријават отпад, да пријават депонија и таа да мора да се санира во рок од 48 часа, да се определи со закон казни за загадувачите и секако драконски казни за фирмите кои што загадуваат во самата општина. 4 години сум во советот на општина Центар и докажавме за време на тие 4 години дека може да се работи честно и во интерес на граѓаните. Сметам дека е време да се издигнеме на едно повисоко ниво, каде што Центар ќе добие свој градоначалник, свој сојузник, а не газда, и ќе работи за нивните интереси, заедно со нив за подобрување на самата општина, за да ја направиме Центар општина за сите, општина во која што луѓето ќе сакаат да останат, да творат и да живеат понатаму.